Семејствата на повредените патници од автобуската несреќа што се случи на 13-ти, раскажуваат како го доживеале моментот кога дознале дека нивните блиски се наоѓаат во автобусот кој тргнал од Скопје за Гостивар, но никогаш не пристигна на крајната дестинација. Джелјадин Фейзулаху, брат на повредениот Джелил, вели дека неговиот брат е во тешка здравствена состојба. Джелил е татко на три деца. Расти карај автобусот, ве влау нукеди, аз ветен кој ка, аз смин кој ка, а сочен кој ка. Уне че трет дичерин спитал прдит, нок мундит тако ме ван ташов, се стека денен влау. Мекат на тон, че пр моменти на ште денен е раунд. По ки ми шпреса, че не куртали се. Според информациите што ги добил, Джелјадин вели дека неговиот брат бил повреден во пределот на главата и градите, а лекарите му рекле дека има искршеница на раката. И братот на Абдулбахри Исмаили вели дека секој ден патува од Гостивар за да го посети и да види во каква состојба е. Влај им са се ас е пашта, ветам челоше шофери си шкон, ајота, пара шофери иш, афарца. И не ај иште си чудитат. Кај ти шин чудитат? Нук дивтојшен, аз ни формата, па ча што? Е, та што раси. Визитат? По визитат, нук ли ројшин, ние, па нук дишим си још. Влаош и меш, таш да дале, ви јас спитали. Во болницата 8 септември беше и Трпко Трпковски, кој дошол од Волково за да го посети својот пријател кој бил во автобусот. Али не ме пуштаат, оти посета нема за никого. А ми кажа дека е тука, не е во тешка состојба, али сакав да го видам. Има ви други пријатели од албанска националност. Одма сум се јавил на телефон од Гостивар. Фала Богу, сум чул глас, не биле во тој автобус. Инаку во болницата 8 септември хоспитализирани се 22 пациенти. Од болницата велат дека сега за сега немаат потреба од дополнителни единици на крв.